30 жртви од 150 загинати годишно во сообраќајни несреки, заспалет зад воланот, заради ноќна апнеа или рчење. Ова пореметување во спиењето е кај луѓе кои имаат проблеми со рчењето и 80 пати во еден час остануваат по 10 секунди без кислород. Мачното и недоволно правилно спиење предизвикува замор, зголемен притисок, диабетес, но и проблеми со спиењето кај другите членови од семејството. Силно изразена поспаност во текот на денот при обавување на секојдневните вообичаени активности. Заспивањето е изразено дури и при извршување на работните обврски, при возењето и управувањето со машини. Секако, еден од симптомите е и утринската главоболка, намалена концентрација, лесна раздразливост, нервоза, промена во личноста, депресија. Годишно кај 50 пациенти се открива ноќната апнеа. Реалната бројка е до 100.000 луѓе. Само 16% од пациентите во Македонија се лекуваат. Апаратот што помага чини 900 евра. И докторите од клиниката за пулмологија и алергологија апелираат Фондот за здравство да помогне и да им го возможи апаратот на пациентите. CPAP апаратите ќе бидат следни, се надвам, бидејќи овие неколку години ќе бидат средствата пред се наменети за концентраторите, а делумно се надевам од оваа година, односно со договорите од за наредната година, ќе имаме можност да доделиме дел од апаратите, се разбира со поддршка на фондот, за сите оние на кои што им е тоа лек всушност. Во светски рамки, ноќната апнеа се третира како сериозна состојба. Намалувањето на бројот на пациенти со ваква состојба сериозно го намалува и бројот на сообраќајни незгоди, вели професор Дирк Јанг од Велика Британија.